Референдум за евроинтеграциите и билатералните прашања со Бугарија е неприфатлив за власта, повтори денеска премиерот Димитар Ковачевски, по повикот на опозицискиот лидер Мицковски да седнат на иста маса и да го договорат референдумското прашање. Ковачевски вели дека собраниското мнозинство веќе се изјаснило околу преговарачката рамка, и тоа јасна порака за продолжување на процесот. Единство околу запирање на преговорите со Европската унија има само помеѓу ВМРО, ДПМН и Левица, смета Ковачевски. Тој референдум кој што го зборува председателот на ВМРО-ДПМНЕ е единствено заради нивна внатрешно политичка употреба. Бидејќи нема политичка партија, освен неговиот партнер Левица, која што партија е против Европската унија и НАТО, и која што е за сојуз некаков си централно-азијски со Русија, а се против членство во Европската унија. Премиерот додава дека земјава ги почна преговорите со заштитен македонски јазик и идентитет, а доколку ВМРО-ДПМН е против евроинтеграциите, вели тоа треба јасно да го кажат пред јавноста. Ковачевски рече дека уставните измени се следниот чекор и сега се зависи од Македонија. Од денот на првата меѓувладина конференција го започна патот на своето зачленување во Европската унија. Од тој пат нема ниту назад, нема ниту лево, а има уште помалку десно, односно кон истокот. Така да, сосема е нерелевантно барањето на ВМРО-ДПМНЕ за некаков референдум кој што треба да биде изјаснување против зачленување во Европската унија. Експресно одговорија од ВМРО-ДПМНЕ, од каде вела дека со ставот против референдум, Ковачевски го помножил народот со нула. И денеска Ковачевски оди со глава во ѕид против народот, без да понуди едно рационално објаснување зошто бега од референдум. Ако е секако што кажува Ковачевски, тогаш нема причина да се плаши за своите политики. Но очигледно Ковачевски е свесен дека народот е против асимилацијата кој тој ја турка, и затоа бега од соочување со него, велат од опозициската партија. И покрај тоа што пратениците се на летен одмор и седниците се на пауза во текот на август, партиите влегоа во кампања за локалните избори во Маврово, Ростуше и Центар Жупа. На 20 август ќе имаат трет обид за избор на градоначалници, откако првиот пат не стигнаа до цензус на излезени гласачи, а вториот пат се откажаа за да не се повтори истото сценарио. Истиот ден тетово пак ќе има избор за советници, бидејќи последниот состав не успеа да ја усвои завршната општинска сметка.